Почитувани, евидентно е дека возењето на велосипед е се почеста појава и исто така евидентно е дека имаме се повеќе километри на велосипедски патеки во градовите, што секако е за поздравување и сите институции мораат да го стимулираат овој начин на превоз на граѓаните. Но се разбира, како и сите учесници во сообраќајот, така и велосипедистите мора да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин да придонесеме за безбедноста во сообраќајот. Она што го правиме со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и со други невладини организации секако е се во насока за намалување на бројот на сообраќајни незгоди и намалување на бројот, особено на жртви во сообраќајни несреќи. Се разбира, во текот на оваа година имаме намалување на бројот на жртви во сообраќајни незгоди, особено ќе го потенцирам месецот август, каде, за разлика од минатата година, кога во август имаме 19 жртви, овој август имаме шест жртви на сообраќајниците, што е, значи, три пати помала бројка. Апелирам уште еднаш да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи и на тој начин да придонесеме за што побезбеден сообраќај.